Мојот син, исто како и сите граѓани на оваа држава, ги ужива сите права и има право да конкурира и да биде примен на работа. Ова го изјави председателот на Собранието Тала Џафери на денешниот брифинг со новинарите. А по реакциите во јавноста дека неговиот син Барлет станува обвинител и се најде на листата на оние кои ја завршиле Академијата за суди и јавни обвинители. Јавноста остро реагираше и поради тоа што покрај Барлет на оваа листа се најдоа и имињата на блиски роднини на функционери и обвинители. За синот на Џафери уште минатата година имаше голем број реакции затоа што се здобил со право да полага правосуден испит, иако уште не дипломирал. За ова антикорупцијска комисија отвори предмет, но како што вели Џафери, не било најдено ништо спорно. Јас сум свесен како председател на Собранието, како носител на јавна функција. Сензацијата е поголема кога ќе се работи за член на семејството на носител на висока функција. Антикорупција имала, значи, постапка, запрена таа постапка, не можело да се утврди злоупотреба од страна на мојот син. Како и секој граѓанин во ова држава, и моите деца си ги уживаат исте права и можности во ово општество. За ова преку сообщение реагираа од опозицијската ВМРО-ДПМН. Велат не смее Барлет Џафери да станува обвинител само затоа што татко му е председател на Собранието. Во државата не важат законите подеднакво за сите. Барлет Џафери не само што не смее да стане јавен обвинител, туку согласно македонските прописи веднаш треба да му биде одземено уверението за положен правосуден испит. Се поставува прашањето дали Барлет Џафери воопшто полагал правосуден испит или бидејќи е син на Тала Џафери го добил уверението. Не смее Барлет Џафери да стане јавен обвинител само затоа што татко му Тала Џафери е прв човек во Собранието. На денешниот брифинг Џафери говореше и за исплатата на патните трошоци на пратениците, за кое се покажа уште еднаш дека и натаму народните избраници добиваат високи суми. Тој рече дека ваквото право е пропишано со деловникот за секој пратеник кој е подпишан дека дошол во Собранието, но дека нема начин и механизми како да се контролира ова. Собранието нема други инструменти за испитување на вредостојноста на правото на пратеникот, затоа што се смета дека и уставно, значи, пратеникот не одговара пред председателот на Собранието или пред Собраниската служба. Доколку има индиции дека има злоупотреби, тоа друга институција треба да се покрене поинаква постапка. Јавноста реагираше за фактот што и покрај тоа што голем дел од пратениците имаат станови во Скопје, земаат високи суми за патни трошоци. Една од нив е пратеничката од ВМРО-ДПМН Олга Лозановска, на име на патни трошоци земала околу 550.000 денари. Сепак има и пратеници кои земали повеќе од оваа сума, а тоа се Мирче Аджиовски и Јадранка Поцкова и двајцата од ВМРО-ДПМН, како и Сурија Рашиди од Алијанса за албанците, кои земале од 706 до 770.000 денари.